Мој народе македонски, мој убав народе македонски. Еве јас овде дојдов како терорист. Моето оружје е јазикот, името и црквата. Терорист сум, зашто наоружана сум со зборот, логосот, со мајчиниот јазик. Облечена сум во најмоќната облека на терористот, љубовта кон својата земја. Измислил ли некој оружје против љубовта? Не. Ете, ако ова е терорист, ја признавам сета вина пред вас. Со цртање нови карти древните не се ништат. Днес сме испишани со молив, па со гума ќе не избришете. Народ не се брише. Јас постојам, Македонка сум, христијанка православна и повторно да се родам, одбирам Македонка. Да, сум Македонка. Гордо ќе си го носам својот крст на плеки. Македонија, Македонија, Македонија! Гордо ќе си го носам својот крст на плеки. Целото богатство на земјава да го имам, ако татковината ја изгубам, јас сум ништо. Една празнина без име и идентитет. Чуму ти е татковината ако не знаеш да ја сакаш. Чуму ти се децата ако не знаеш да ги сакаш. Чуму ти е животот. Ниеден живот не е повреден од татковината. Кога ќе сватиме дека Македонија не треба да се сака меѓу редови? Кога ќе сватиме дека мајката се сака со чист образ? Кога ќе сватиме дека со мајката нема водење политика? Никако да сватиме дека се што припаѓа на Македонија не може да е мое, твое, тоа може да е само наше. На исток Македонија, на запад Македонија, на север Македонија, на југ Македонија, од сите четири страни Македонија со себе граничи. Од сите четири страни на македонски јазик се говори! Од сите четири страни се како река се слеваат букви, слова, зборови македонски. Јазикот не одржал со векови. Војна не се води само со оружје. Војна се води и со договори и преговори на маса или на тркалезна маса, каде што сега се распродала Македонија. Македонија сакаа да ја умрат пред наши очи, а всушност не умира земјата како поим, умираме ние како народ. Нема да дозволиме други да решаваат кога да живееме и кога да умреме. Ниту името сме го добиле на референдум, ниту јазикот ни е позајмен, па сега да го вратиме. Јазикот е клучот на нашето срце. Го губиме клучот, го губиме јазикот. Ја губиме црквата, ја губиме душата. Првата покрстена жена не е наречена ниту Бугарка, ниту Гркинка. Нејзиното име е Лидија Македонката. Се ќе уништите одродени, но како Македонија во Библија ќе ја избришете? Едни глава и откорна, други раце, трети тело. Сега утроба и уништуваат Македонец да не се роди. Моето име е Македонија, моето презиме македонски јазик. Ниеден од нас не е против соживот на едните. Никој од нас не е против соживот, но не за сметка на едните, другите да ги уништиме. Ако некој заборавил, ова овде е Македонија. Јас постојам, јас ја газам оваа земја китимска. На неа право полагаат прво Македонците, а после сите останати. Нема виткање кичми, горе глава, Македонци. Гробовите попатни тоа не ни го дозволуваат. Небото над нас не го дозволува. Земјата по која газиме не го дозволува. Ние тоа нема да го дозволиме. Да ни е вечна Македонија.